Ќе има ново покачување на цената на струјата, но ќе направиме се граѓаните да не осетат, вели првиот човек на електрани на Северна Македонија. Во моментов се прават пресметки за цената на електричната енергија што компанијата ќе ја продава на EVN Home од 1 јули до 31 декември годинава. Се анализираат и можностите за намалување на трошоците на компанијата за дополнителни 15% и за зголемување на производството на дополнителни 20%. Ќе успееме да постигнеме значително пониски цени за да можеме на крајот да овозможиме EVN Home кај регулаторот да побара, односно да добие цена која што ќе биде со некое благо покачување на цената за граѓаните и се повторно ние како компанија уште еднаш да покажеме обществена одговорност граѓаните да не осетат значително покачување на цената на електрична енергија. Од ВМРО ДПМН вела дека во период од 2019 до 2021 година, за време на владењето на СДСМ и ДУИ, Македонија има произведено за 1 милион мегават часови помалку електрична енергија. Ако 1 мегават час електрична енергија на светските берзи е 250 до 260 евра, во моментов тие се изгубени 250 до 260 милиони евра за електрична енергија, која што мора да се увезе и тие девизи да излезат надвор. И затоа сметките на граѓаните се покачени веќе за 10%, а ќе бидат покачени веројатно и за дополнителни 30%, а за компаниите, за општините и за институциите сметките се покачени за 500 до 600%, вели во интервју за Радио Слободна Европа подпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски. Треба да знаат граѓаните дека фирмите во кои што работат веќе платиат 5 до 6 пати повисока цена на електрична енергија и прашање на време е кога ќе остават клучот на врата и ќе затворат затоа што нема да можат да ги платиат сметките за струја и ќе ги испуштат тие работници на улица. Од електрани на Северна Македонија уверуваат дека се подготвени за второто полугодие каде ќе бидат произведени потребните количини енергија, а се надеваат дека ударот врз министерствата, особено труд и социјала, во чии ингеренции се градинките или МОН за училиштата, ќе биде ублажен.